Почнува летниот распуст за учениците од деветолетката и средношколците. Денеска беше последниот училишен ден за 188.000 ученици во основните и за околу 80.000 средношколци. Во сите училишта во земјава во тек се и наставничките совети, на кои се утврдува успехот на учениците во текот на годината. Денеска имаме бројка, податок дека тоа е заокружена бројка, без селектирани податоци кои што ќе ги добиеме после завршувањето на советите на основните училишта, инаку располагаме со податок од 4123 ученици. Со завршувањето на наставната 2016-2017 година во средните општински училишта, значи во четирите средни општински училишта, завршуваат вкупно 2235 ученика. Во тек се екстерните испити од државната матура во јунскиот рок, значи се заврши со полагање на македонски јазик, утре веќе е во тек со почеток во 10 часот полагање на англиски јазик. Наставниот кадар не завршува со работа. Средните училишта ги прават подготовките и за уписи на ученици во прва година. Уписите ќе се одржат на 28 и 29 јуни. Во тек се и уписите на првачињата. За разлика од 10 дена, зголемена е бројката на запишани првачиња во штипските основни училишта, каде од 546 се запишале 373 првачиња.